Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Председателот Стево Пендаровски по денешната седница на Советот за безбедност најави дека утре ќе потпише нова одлука за прогласување вонредна состојба во државава во трајање од 14 дена или заклучно со 30 мај. Какви се значењето и импликациите од оваа одлука на шефот на државата во дадената политичка, економска и здравствена состојба, особено за изборите? Вечерва ќе разговараме со експремиерот и професор на правниот факултет Јустинијан I Владо Бучковски и аналитичарот и прв извршен директор на невладината МЦМС Александар Кржаловски. Мислам дека председателот со најавата дека утре ќе продолжи вонредната состојба за уште две недели, прво дава можност во понеделник, евентуално вторник, лидерите на политичките партии да се договорат, да има избори, според она што председателот им го дава како прва можност, на 21 јуни. И јас мислам дека тоа е одличен тајминг, имајќи во предвид што се Македонија ја чека во периодот кој предстои, а нема функционален парламент. Дилемата ми е 28 јуни или 5 јули, повеќе од кога 21, бидејќи тука е граничен случај, плюс причината за уште 14 дена е сепак здравствената криза и се уште посебно ова неочекувано зголемување на број на случаи, нови случаи во последните 2-3 дена и веројатно заради тоа се донесе уште 14 дена во редната ситуација, што ќе биде аргумент на страна на ВМРО да помене, сепак да не бидат на 21. Останете со нас, дебатата почнува за кратко. Гледате 360 степени. По денешната најава од шефот на државата дека утре ќе потпише нова одлука за прогласување вонредна состојба во време трајање од 14 дена или заклучно со 30 мај, за последиците од таа негова одлука вечерва разговарам со Александар Кржаловски. Добро вечер, добро дојдовте, аналитичар, прв извршен директор на невладината МЦМС. Благодарам што сте со нас. И на видеоврска го имаме професорот на правниот факултет Јустинијан I во Скопје и поранешен премиер Владо Бучковски. Професор Бучковски, добро вечер и за вас. Добро вечер. За вас првото прашање, шефот на државата на пресконференцијата по денешната седница на Советот за национална безбедност инсистираше дека неговата одлука утре практично да потпише нова одлука за прогласување вонредна состојба во време трајање од само 14 дена, иако владата бараше 30, дека не треба да се гледа низ призмата на актуелната политичка дебата за тоа кога, под какви околности треба да се одржат предвремените избори. Можно ли е сепак толку изолирано да ја гледаме оваа одлука на шефот на државата надвор од овој политички контекст? Јас не ја гледам надвор од овој политички контекст. Мислам дека председателот со најавата дека утре ќе продолжи вонредната состојба за уште две недели, прво дава можност во понеделник, евентуално вторник, лидерите на политичките партии да се договорат, да има избори, според она што председателот им го дава како прва можност, на 21 јуни. И јас мислам дека тоа е одличен тајминг, имајќи во предвид што се Македонија ја чека во периодот кој предстои, а нема функционален парламент. И јас лично мислам дека и владата со барањето на продолжување на вонредната состојба пред се дава можност да нема еден вакуум, да се создадат предуслови реално, трезвено, да се погледне што Македонија во овој момент може да направи. А може да направи избори час поскоро според мене.
Професоре, сепак се чини дека од она што како јавни изјави доаѓаат од најголемата опозицијска партија ВМРО ДПМН е 21 јуни првиот термин кој што имплицитно произлегува од оваа најава на претседателот Пендаровски дека утре ќе продолжи вонредната состојба или ќе донесе нова одлука за вонредна состојба во време трајање од 14 дена не е прифатлив за ВМРО ДПМН. Може ли во една земја што пледира да биде демократска, сепак да се оди на избори без главната опозицијска партија? По Петровски изборите се веќе тргнати, ние сме во специфична позиција. Сакал или не, ВМРО ДПМН изборите ќе продолжат. Тие се само прекинати заради вонредната состојба. До изборите од прекинот на вонредната состојба има 22 дена. Умешноста на политичарите во вакви околности да бидат доволно умни, иако покажуваат дека не се доволно умни, се затскриваат за здравствената криза, не гледаат дека ја туркат Македонија во еден политички хорор, во една политичка криза која не сме да се накалеми нова политичка во најава економска криза која имаме. Треба да се биде реален. Сите се договорија кога имаше средба на експертите, остави експертите да им дадат решение, знаеа дека ако се врати парламентот, имаат повеќе простор за маневар. Ако решија веќе владата со уредба да ги прекине изборните действија, ако се чита владината уредба, јасно е дека 22 дена не делат од прекинувањето на вонредната состојба. Може председателот, ако има желба да даде уште 7 дена, не верувам дека после 14 дена би се вратил на 30 дена, но и тоа доаѓа до 28 јуни. Реално, 21 или 28 јуни треба да биде изборниот термин за соочување меѓу партиите во Република Македонија. Не гледам друга можност. После одлуките на Уставниот суд, после суспендирање од парламент, распуштение од парламент, Република Македонија нема луксус да остане во ваква ситуација и да заради непостоењето консензус влезе во уште поголема криза, според мене, од здравствената или економската. Добро, ќе разговараме, вие сте дел од оваа емисија, цело време ќе останете на видеоврска, се разбира за ставот на Државната изборна комисија и какви би биле импликациите од евентуално одање на избори без учество на големата опозицијска партија. За сега ви благодарам. Кржаловски, вие како гледате на оваа најава чефот на Државата дека ќе продолжи вонредната состојба за нови 14 дена? Дали слично како Бучковски сепак ја гледате, меѓу другото, и во контекстот на актуалната политичка дебата за изборите? Да, прилично слично со тоа што мене дилемата ми е 28 јуни или 5 јули, повеќе од колку 21, бидејќи тука е граничен случај, плюс причината за уште 14 дена е сепак здравствената криза и се уште посебно ова неочекувано зголемување на број на случаи, нови случаи во последните 2-3 дена и веројатно заради тоа се донесе уште 14 дена во редната ситуација. Што ќе биде аргумент на страна на ВМРО ДПМН, сепак да не бидат на 21-ви, иако е добро што се исклучија предходните опции, 7 и 14-ти кои беа во игра. Но верувам дека заради истите причини кои ги каже професорот, нефункционирањето на парламентот, дека и ВМРО ДПМН нема премногу маневарски простор, иако веројатно сакаат да се поместат по накај летото или дури и на есен. Меѓутоа, да, не верувам дека повеќе ќе има простори за председателот да одолговлекува вонредната состојба и натаму, особено ако нема медицински здравствени причини. Така да ќе останем премногу голем јас без парламент за да се луксузираме да нема избори во овој период, или ќе треба многу креации за да се надмине политичката ситуација. Затоа очекувам дека сепак ќе се случат изборите или на 28 јуни или да на 5 јули, дека лидерите ќе се договорат една недела за тоа. Професор Бучковски, вие што мислите за 5 јули како можен компромисен датум, бидејќи ВМРО ДПМН е и нивниот лидер во некои настапи зборуваа како за прв можен термин, тие велеа средината на јули, ми се чини.
Па некако еве, ни по она што го велеше Заев 14 јуни, ни по она што го велеше Мицковски 15 јули, туку еве 5 јули, да речеме. Вие еднаш одевте на избори, мислам дека 2006-та имавме избори на 5 јули, така? Така, имавме избори на 5 јули, значи Македонија, ако тргнемо, тоа не би правила исклучок. Но, реално по Петревски, не гледам јас многу простор изборите да бидат на 5 јули. Ова што го кажува Кржаловски, со она што јас и на почетокот го споменав, ако веќе тргне работата да има консензус, тогаш и председателот би можел уште 7 дена да даде, затоа што оние 22 дена, според мене, не може да се поместат. Значи, 22 дена, од кога ќе заврши вонредната состојба, ние ќе имаме избори. Во меѓувреме, ако треба да се дополнува уредбата, затоа што јас сум бил 3 години член на Државната изборна комисија, никој па ниту еден член на Државната изборна комисија, а камоли председател, овој председател исклучително добро го познавам, затоа што бевме заедно пратеници во собранието, тој е одличен правник и беше и одличен директор и во УИП. Значи, не е спорно е дека и тој знае, но тоа е маната затоа што го напуштивме системот на професионалци води под притисок на ВМРО ДПМН, прави сега гимнастика и вели не, мене ми треба повторно 45 дена или 50 дена. Тоа не е така. Добро, значи, а вие каде... Тоа на избирачкиот список по Петревски. Да, каде го гледате решението договора... за избирачкиот список? Па, многу едноставно. Ако се договорат во понеделник или вторник председателите на партиите застапени во парламентот, ќе донесе нова уредба владата и ќе го допрецизира кој е тој рок во кој треба да заврши увидот во избирачкиот список на овие кои во меѓувреме става полнолетни или да се исчистат оние кои во меѓувреме починаа. Значи, уште додека трае вонредната состојба. Токму така. Значи, правото, јас ги учам моите студенти од прва година на правниот факултет, е создадено за луѓето. Изборниот закон е создаден за граѓаните, за луѓето во Република Македонија. Во вакви околности треба да се тргне од логиката. Ако 1.800.000 наши граѓани има увид предходно и го заврши увидот, сега нема повеќе од 10-15, 20.000 нека бидат нови. Тие ќе имаат во скратени рокови, паралелно ќе го завршат увидот, додека трае кампањата може да биде увидот. Се додека не се заклучи избирачкиот список, тоа не треба да биде причина за одолговлекување. Си играме сериозно против интересите на Република Македонија. Ако сите се загрижени за здравјето, за економијата, за просперитетот на нашата држава, Македонија не може да биде единствената држава која ќе нема парламента, парламентарна демократија. Нека ги тргнат настрана партиските калкулации. Се тоа е крајно несериозно. Во Петровски јас не можам да сватам дека во пресред на славењето на 30 години од независноста ќе имаме вакви несериозни дискусии. Избори треба да има. Имаме протоколи. Ние треба да живееме со оваа пандемија селека нема вакцина. Ги гледаме ли другите што прават? Србија, Хрватска, Полска се подготва, ги одложи, не можеше во мај председателските избори ќе бидат во јуни. Нема бегање од избори, посебно кога немаш парламент. Да, ви го разбирам овој аргумент, тоа го спомена и Кржаловски во неговата анализа. Повелете. Мал коментар, дека јас се согласувам дека правото треба да следи политиките, односно потребите на граѓаните и овде сепак баланс на здравјето и на она што и мене ми пречи да не функционира парламентот. Бидејќи па не гледам причина што не функционира, но тоа е друга приказна, но и председателот така го образложи дека не на неговата одлука не влијала прашањето на изборите, туку исклучиво здравствената ситуација. Значи ако и факта дека овие три дена има економската речи. Да, и економската плюс за МВФ заем. Но факт е дека имаме зголемен број случаи, што е чудно, бидејќи секаде трендот и особено во Европа, па и во Америка, е на континуирано опаѓање. Пикот дури кај нас беше на 18 април, по број на случаи, во Европа некаде на 7-9
април и во Америка нешто подосна, значи веќе е секаде во слегувачка линија и сите се плашат кога ќе биде вториот, ама кај нас некако прерано почна ова, се надеваме сите дека е само варијација и изолирана ваква и дека повторно ќе се стави во слегувачка линија бројот на нови случаи и ќе има услови за безбедно одвивање на изборите, меѓутоа од држат и аргументите како се секаде не можеме да се движиме и секаде маски да носиме, а се избори ќе правиме кои каде што ќе треба да се собираме по 1000-2000 души во една школа. Но тие аргументи како што зборуваш и Бучковски ќе бидат веројатно валидни подолг период. Зошто не би биле валидни во септември? Зошто не би биле валидни во октомври, па и во декември кога истекува мандатот на овие пратеници? Да, затоа викам дека е баланс на она што значи нефункционален парламент и тоа е крајниот рок и затоа не одам подалеку од 5 јули. Дури после и други фактори, летни одмори, генерално, нели, дури пржинските договори се правеа пред 15 јули за сите да можат да идат на одмор, колку и да била критична ситуацијата, затоа не очекувам подалеку од 5 јули да биде. Дали би се чини... Пендаровски ќе донесе таква одлука, ако се договорат на средбата, ќе проложи зашто 7 дена. Веројатно. Дали би се чини логично ова што го зборува професорот Бучковски во делот на прочистувањето на избирачкиот список? Факт е дека меѓу 26 февруари и 11 март тој беше најавен увид и дека таа фаза за тие полнолетни граѓани до 12 април е завршена и дека сега веројатно само еден соодветен контингент на граѓани, гласачи кои што во меѓувреме станале полнолетни, можеби лошо се изразив, кои што треба да бидат инкорпорирани во избирачкиот список, но велам големата работа во однос на увидот е веројатно завршена. Да. Е сега, ако има политички договор за датумот за избори, дали ви се чини логично уште додека трае во наредната состојба одредени активности поврзани со избирачкиот список да отпочнат, па дури да бидат завршени? Да, како електроинженер и компјутерџија, мене ми изгледа многу прагматично, дури не очекав од правник такво прагматично решение, ама сосема логично. Ја дури мислам дека ваква ситуација може да се жртвува тоа да остане избирачкиот список како што е заклучен, па сега за тие 10.000 или ако воопшто се толку не е формално заклучен тој. Тој не е формално заклучен бидејќи сосема... некои действа не беа преземени. Електронски може да се провери, нема никаков проблем да се изведе тој и во воредна ситуација. А Кржаловски, што е со аргументот за меѓународниот мониторинг? Го спомена и председателот, не беше докрај јасен во очекување како што рече на писмениот одговор кој што ќе го добиеме како држава од раководството на ОДИХР, организација која што е водечка при меѓународниот мониторинг на изборните циклуси. Може ли во Македонија да се случат избори без меѓународен мониторинг? Па и председателот го исклучи тоа како опција. Да кажеме дека правно нема таква обврска, но да, од аспект на добра пракса... И од досегашното искуство, да, со тоа што... На изборите доаѓале околу 300 надворешни наблюдувачи, кои па потекнувале од најмалку 20-30 различни држави. Во ситуација која во моментов никаде не се отворени границите и допрва се разговара и се планира кога ќе се отвори, тоа создава, мислам, за опсем многу големи логистички проблеми, бидејќи тие треба да ги ангажираат, па да проверат кој од која држава може да дојде, па кај да патува. Тоа, мислам дека од технички причини, од тие логистички, ќе биде многу поголем предизвик за обседа, отколку политичката волја да направат. Плюс има конкуренција на избори. Србија веќе одлучи, слушаме и Хрватска дека е можно да има. Веројатно некои други ќе сакаат да искористат иста логика на пад на трендот на епидемијата, ово очекување на може би друга, да сега направат може би предвремени, тоа ќе го згусне распоредот и ќе направи прилично комплицирана ситуација, иако е веројатно можно, може би не толку робусна мисија како што биле порано со 300 луѓе, но 50, 100, 200, за колку ќе може, а мислам дека ќе е доста проблематично за вас. Да. Професоре, вие што мислите за прашањето на меѓународниот мониторинг на изборите? До сега немало избори во Македонија кои што се одржале без ОПСЕ, ОДИХР и другите организации кои што праќаат своји монитори да им дадат еден вид на меѓународен легитимитет. Најпрво по Петревски да ја дозакружиме дебатата за прочистувањето на избирачкиот список. Добро. Тоа ДИК не го прави самиот по службена должност, задолжен е МВР и тие податоци веројатно тие ги имаат. Само треба
да се вкрстат со податоците на Заводот за статистика и за неколку дена сето тоа ќе биде завршено. Увидот е заради транспарентноста, јавноста, некој евентуално да не е пропуштен, па да биде дополнително со евентуален приговор вклучен. Така што таа работа може елегантно да се заврши. За тоа не професоре, треба нити 40, дозволете, нити дозволете, кога влеговте веќе на овој терен, знаете дека, не знам дали тие измени беа носени во ваше време кога преговаравте со ВМРО ДПМН, но на партиите исто така им е дадена можност да приговараат на одредени имиња во избирачкиот список. Од тој аспект треба веројатно и таа процедура да биде запазена. Ќе биде запазена, ќе биде запазена. Тие веќе се доволно, посебно големите партии како што се ВМРО и СДСМ, веќе ги знаат и тие што дополнително ќе гласаат. За ОПС и ОДХР, по Петровски, јас мислам дека ОПС и ОДХР со задоволство ќе дојат во Република Македонија. Добро е што во регионот ќе има избори на 21-ви во Србија. Се распушта Хрватскиот сабор на 18 мај и тие претендираат да го пикираат терминот или 28 јуни или 5-12 јули. И така што и од тоа ќе зависи, бидејќи и досега традиционално тие наблюдувачи кога има ваква комбинација, половината од нив ќе бидат истите кои ќе поминат во трите држави. Така што го слушав внимателно председател Пендаровски, нема да си дозволиме луксус заради тоа што сме сега веќе и држава членка на НАТО и ги почнуваме преговорите со Европската унија да спроведеме избори без присуство на ОПС и ОДХР. Значи, ако тргнеме од алгоритмот на ВМРО ДПМН, прифаќам дека тоа единствено може да биде во овој момент до вторник непознаница. Но верувам дека до понеделник и тоа прашање ќе биде затворено, но е логично ако некого каните барем да му кажете кога очекувате да бидат изборите. Границите гледаме полека се отвараат сегде. Европската унија од 15 јуни ќе ги отвори границите, некои државите членки почна и порано да ги отварат границите. Така што и таа пречка дека не може да дојдат набљудувачите заради затворени граници не постои. Мислам дека мозаикот со сите оние делчиња ќе биде склопен до понеделник, вторник. Треба да се биде, уште еднаш повторувам, разборит, да се има во предвид интересот на граѓаните на Република Македонија. Никој не ја занемарува здравствената состојба која ќе покаже времето. Ние не сме експерти, но за овие 12 недели научивме ние многу. Ги следиме препораките на експертите на кои треба да им веруваме. Се покаже дека кај нас водиме еден поинаков систем на скрининг. Овој сега кој го зголемува бројот на испитаници, дали имаат или немаат COVID, ќе покаже дека ќе паѓа веројатно бројката на заразените. До сега тргнува од варијантата дали има некој кластер, па затоа гледавме денови има 200 или 300 само оние кои се тестирани. Јас верувам, го видов денеска еден од експертите во кои во чии ставови никој досега немаше спор, тоа е докторот Караджовски, тој беше и поканет кај председателот. Значи, подготвени се протоколите како во сите други држави. Кликнете кога ќе заврши емисијата што е дебата во Хрватска и во Србија, за истите протоколи се говори. Значи, не може ние, или гледате што ќе биде во Франција. Франција ќе има втор локални избори. Тоа е тоа, да го држиме настојањето, да внимаваме на хигиената, да ги носиме маските, а мора да сватиме дека може би ова ќе ги модернизира нашите партии. Оставаме тука анахрони. Никој веќе не води таква кампања со масовни митинзи. Може би сега, заради од нужда, ќе преминеме во модернизација на партиите, на поинаков начин ќе се води оваа кампања и за воле на вистината по Петровски. Од октомври, кога се договорува дека ќе имаме предвремени избори, ни ја дупна главата од кампања. Доста е веќе кампања, време е за избори. Добро. Кажаловски, колку мислите дека сепак ставовите на партиите ги диктира нешто друго, а тоа е проценката како ќе поминат на тие избори?
дека да, здравјето на луѓето го споменуваат сите на прво место. Сега, веројатно е претерано ако кажеме дека воопшто не ги интересира тоа, нели? Но дека сепак тоа што примарно ги води во ставовите за тоа кога, како да има избори е нешто друго. А тоа е нивната проекција за можниот изборен исход. Така е. И веројатно као главно прашање таму е економијата, односно колку добра ќе биде состојбата, како највлијателен фактор на одлучувањето на граѓаните. Не знам колку е кај нас тоа применливо, но во Америка е прилично потврдено. И затоа и Трамп сака порано да се отвори или реотвори Америка, за да има шанси да надокнади нешто од тоа што го загуби со коронавирусот. Кај нас, мислам дека се слични дилемите, иако никој јавно не ги спомнува или се затскрива, ама очигледно е очекуван пад на економијата и најавене и од сите проекции кажуваат за тоа и на владата и на меѓународните институции, особено во следниот квартал, значи, предпоставувам ВМРО да помене калкулира со тоа колку по-доцна, по-лошо ќе биде, односно по-добро за нив. То, дали е така? Бидејќи, еве денеска видовме направен ребаланс на буџетот, буџетскиот дефицит е зголемен на 6,8%. Владата во ваква ситуација има одврзани раце да се задолжува. Дополнителната заменичка министерка во финансии подпиша буквално, се бидејќи веројатно и не може поинаку. Да, може би економијата не е на нивото на кое што би требало да биде, но од друга страна пари во буџетот ќе има. И ќе има пари дури и за трансакции кои што, еве, опозицијата ги нарекува предизборен подкуп. Пари за мерки кои што пред се ќе видат насочени на помош од државата, кон граѓаните, од државата, кон фирмите и така натаму. Така што, наистина, не знам дали овој аргумент е валиден за економијата и дали, наистина, толку силно во септември, октомври ќе се почувствуваат некакви негативни ефекти. Тоа ќе видиме, времето ќе покаже, особено во септември, дали ќе има пари, бидејќи во глобални рамки снемува пари. Значи, проекцијата на британската влада е меѓу 300 и 500 милиарди фунти дефицит за година. Тоа ќе значи побарувачка од меѓународните финансиски пазари и таму приоритет пак ќе бидат поголемите, а не ние. Значи, прашање е дали ќе ги добиеме, како прво тие пари што ги бараме, патеме чудно на ситуација која не можеме нели да оствариме приходите што се планирани заради ситуацијава, да планираме поголеми расходи од првично планираните, а во услови на 400 милиони евра помали приходи, очекувани приходи реални во државата. Значи се зголемува битно дефицитот и прашање дали тоа ќе го издржи, дали ќе се изведе сето тоа. Значи до сега е окей, ама веќе има индикатори во овие два месеци за многу помала наплата на даноците. Не функционира ништо, уште помалце ќе функционира додека не се отворат бизнисите. Не е спорно тоа, но велам државата и владата како да имаат механизми, како да е на дополна дупката со позајмување. Затоа велам дека може би е изведливо за краток рок. Ама дали до септември ќе додржи сето тоа е прашање. И јас лично не верам. Ти мислите дека сепак тоа е калкулацијата на СДСМ? Сака на двете, сега? На двете, пошто ВМРО исто калкулира со тоа дека што по-доцна, по-лошо ќе биде во економијата, по-добро за нив на изборите. Професор Бучковски, како размислувате вие на оваа линија? На Македонија и треба парламент за да има економски мерки кои нема да бидат спорни како во овој момент што ги спори опозицијата. Значи, до пред неколку недели опозицијата инсистираше да има нов сет на економски мерки. Кога владата денеска гледаме прави ребаланс на буџетот, има нов сет на економски мерки, се говори дека тоа е подкуп. Јас да бев на местото на Христијан Мицковски, денеска ќе побарав од председателот да прекине вонредната состојба и на 7 јуни да има избори. Но очигледно тој прави други калкулации, подценува дека во моменти кога не функционира парламентот, тој дополнително дава алатки на владата со уредба на законска сила да прави чуда кои со изборниот закон и кога би биле во нормални околности нема да бидат дозволени. Така што јас не можам да го сватам ВМРО-ДПМНЕ. Ја мислам дека
поголем интерес во овој момент е ВМРО ДПМН да инсистира да има избори на првиот можен датум, отколку да калкулира дека нешто ќе биде поинаку на есен или евентуално во октомври, ноември. Нема логично објаснување. Економската криза која го зафати целиот свет, така ќе биде глобална економска криза, ние сме мала економија, не можеме да останеме имуни. Најавите дека ќе има евроврзница 800 милиони, најавите дека досега горе-долу работите се држат под контрола, нема масовни отпуштања, сето тоа во границите на подносливото, дава дополнителен мотив да имаме влада со полн политички легитимитет, да ги засука ракавите и од септември да почне да ги решава економските проблеми. Се друго е не да биде послаб СДСМ, туку да крахира Македонија, така што нема, по Петневски нема ниту еден аргумент зашто Македонија дополнително би се коцкала и би бегала од избори. Тесто партиските интереси, кој како стои на рейтингот, тоа е се релативно. Пред отпочнувањето на кризата, Блага беше предноста на СДСМ. Сега некој вели дека ја зголемил СДСМ. Ако го слушате Мицкоски, вели сигурно ќе победам СДСМ. Сака само да го ублажи поразот, тогаш ајде да не гледаме датумите. Дај да одиме на избори, ви реков, ни ја дупна главата од октомври до сега. Толку долга кампања Македонија не може да издржи и ваква конфронтација во обштеството, кога треба реално новиот парламент со заеднички сили да решава многу покрупни прашања, отколку кој ќе победи со 3, 5 или 7 пратеника повеќе или помалку. Професоре, дали овие некои мерки кои што засега се во најава, кои што ги слушате во смисла на директна помош од владата, односно државата, кон граѓаните, може би кон оние со помали примања, социјално загрозени и така натаму, може да се гледаат низ призмата на предизборен подкуп. Вие во вашата влада бевте под, да кажам, менгемето на меѓународните финансиски институции, немавте многу простор да мрдате, дури ни со вработувања, не со друг тип на излети во буџетот, па како гледате на овие потези на владата сега во овој момент? Ви одговорих претходно по Петревски. Овој луксус на владата и го возможи ВМРО да помане Мицкоски. Значи, апсолутно настапија, според мене, несоодветно во моменти кога знаа дека има вонредна состојба и кога владата има можност, санирајќи ја кризата, санирање тоа на кризата и другите го прават. Гледате што прават. Еве, нека погледне Мицкоски што прави Јаша, па нека види што прави Вучич, што направија тие, ние во помал обем, зашто е помал буџетот, се обидуваме ние на тој начин да ги санираме состојбите. Но и едните и другите имат парламент. Тоа е проблемот кај нас. Да имаше парламент и јас, кажаловски, почна да збори, но сега после свадба тапа ни нема. Во овој момент Македонија требаше да искористи можноста повторно да се свика парламентот, но не е свикан. Кога не е свикан парламентот, нема ниту една добра причина да не одиме на избори. Предпоставам дека го гледавте лидерот на опозицијата во неговиот синокешен телевизиски настап, велеше кога не сакаа да се консултираат, да се договориме со консензус, сека сите тие одлуки се конечни и на Уставниот суд, и околу евентуално само собирање, да речам, повторно на парламентот, па во таа смисла велеше дека сето тоа е невозможно во овој момент. Од друга страна, велеше дека ако еден Вухан му го направи на светот тоа што го сведочиме сега, тогаш со отворањето на границите кое што се најавува во следниот период, ќе имаме стотици и илјадници Вухани, па само реторички прашуваше можеме ли да ги замислиме последиците во една таква ситуација, што па од друга страна би требало да биде аргумент за избори што побрзо, а нешто подоцна. Слушав внимателно и фалеше само заклучокот. Да заклучеше јас сум на избори на 7 јуни, кога нема да бидат веќе отворени границите. Но тоа не го кажа. Така што конфузен беше настапот по Петревски. Опозицијата реално не се знајде во вонредната состојба. Веројатно тоа е причината зошто се овие калкулации кои одат на штета на државата. Кржаловски, вие гледате ли една кохерентна, да кажам, политичка приказна во ова што
Мицковски го пласира, па и не само Мицковски, нормално и целото раководство на ВМРО ДПМНЕ во овој период, како велат здравјето на граѓаните пред се. Не би сакал да бидам мандатар на влада во која што ќе броиме жртви, не сакам дури ни една жртва и така натаму, до аргументи дека што ако тој се разболе, да речеме, среда кампања, што би се случило тогаш? Да. Добро, пак држи по мене. Клучно е тоа што го кажа ви предходно, тик едни, тик и другите. Проценката на економската состојба во моментот на изборите доста влие на лицитирањето со датумите. Иако пак мислам дека не се разликуваме многу со професорот Бучковски, прашање на една, две или три недели. Не би, дури и од целата риторика на ВМРО-ДПМНЕ, не би очекувал избори во септември, пак заради парламентот. Така да, на крај ќе се сведе на нијанси. И она што го споменавте за рейтинзите, дека цело време е толку близко да фактички ништо битно нема да смени поместувањето за недела две или три, па дури ни, веројатно ни за септември, ако случајно се случи тоа. Мене ме секира повеќе што пак се сведува изборот на тоа што го имаме, а нема време за квалитетен исчекор надвор, бидејќи гледаме дека и на двете најголеми партии континуирано им паѓаат рейтинзите, односно довербата во партиите генерално, што уште кога се најави изборите предвремени 5 месеци однапред, отвори шанса, а и рейтинзите тоа го покажува за простор за трета опција или нешто слично. Меѓутоа со ова сето тоа се поремети, но, за жал, така, нема просто, да имаме некој избор. Како секогаш да се отвора, но на крајот ќе се појави третата опција, па ќе ја снема брзо, некако за жал, циклично би рекол, тоа се случува. Да, се повеќе опаѓа квалитетот на политичката борба и дебата и генерално на кадрите во политичките партии, а со тоа и ситуацијата во државата е ваква како што е. Ако треба да прогнозирате, каков исход на изборите би прогнозирале ако тие се одржат ете, до 5 јули, како што велите вие? Многу слично на предходните избори, плюс-минус 1-2 до 3 претендици за едната или другата партија. Ние не сме правиле декември, не сме нарачале ново мерење на рейтинзите, па не знам, немам попрецизна информација како сега стојат работите, но од сето што што следиме, тука се во рамките на таа статистичката грешка од 3%. И што би значело тоа, зборувате за соносот меѓу СДСМ и ВМРО, ДПМНЕ, по смисла на потенцијал за правење влада според вас? Дали може да биде различна ситуацијата? Во случај на тесна победа на ВМРО, ДПМНЕ, мандатот ќе го добие Мицковски, но што во таа ситуација? Ке дојде во слична ситуација како што беше Грујовски минатиот пат, да не може да состави влада. Мислите дека ќе нема да може? Мислам дека да, ако е толку мала разликата. Ќе направи или нема да направи? Нема да направи. Ако е, добро. Ако е тесна победата, значи пак ќе биде многу слично како минатиот пат. Ако е поголема, веројатно ќе има простор, вклучително и со вклучување на ДУИ. Дека и таа опција не е исклучена, иако сметам дека ВМРО ДПМНЕ ќе сака да го казни ДУИ овој пат, па ќе видиме, ќе се отворат и други. Меѓутоа, јас сметам најмногу сепак на трета опција, некако некоја кредибилна по бројки опција, меѓутоа 2-3, па може би до 5 пратеника на други помали партии кои ќе се вмешаат во ова пресметка на крај во мандатите. Гледате потенцијал меѓу оние што пријавија листи? Па да, и на Левица, например, и во нашата анкета во декември беше 1,8 и сега гледам дека 1,9. Значи се држи тука, тоа се 2 или 3 пратеника, зависно каде се распоредени. Да, да. Така да не е невозможно, иако малке биде просторот со ваква кампања вирусна, да ја речеме, да испливаат на површина тие помалите пати. Професоре Бучковски, вашата анализа за можниот изборен исход? Ако изборите се до пред летото? Денес да има избори, сигурно ќе победи СДСМ. На 21 или на 28 јуни кампањата дава можност ВМРО ДПМНЕ да покаже многу повеќе од тоа што го покаже од октомври до денес. Мислам дека, и тоа го кажав на едно интервју, падот на ВМРО ДПМНЕ почна од моментот кога не искористи шансата да има брзи предвремени избори до крајот на минатата година. Така што мислам дека влегува како фаворит на изборите и сега, а според мене не гледам кога би можело друго
СДСМ. Колку ќе биде разликата, не можам да проценам, но во секој случај на Македонија, уште еднаш велам, и треба парламент и треба нова сила за да можеме да бидеме подготвени евентуално, не само за вториот бран, евентуално за економските неприлики кои не очекуваат и нас и сите други, затоа што оваа пандемија очигледно ќе не мачи најмалку до крајот на 2021, ако ги слушаме експертите. Само блиц, немаме уште многу време. Колку мислите дека прашањето за односите со соседна Бугарија може да влијае на изборната кампања, па и на изборниот исход? Очигледни се триењата на релација Скопје-Софија. Вие ги познавате тие односи, често коментирате за нив. Што мислите? Мислам дека ако продолжи да игра на таа карта ВМРО-ДПМНЕ, ќе продолжи да работи во интерес на собствената штета. На таа тема, затоа што патриотите, условно речено, под наводници се поддржувачи на ВМРО-ДПМНЕ, оние кои се рационални, кои гледаат напред, кои сакаат да градиме мостови со соседите, имаат поинакви перспективи. Мислам дека ова приказ да со Бугарија е причина повеќе што побрзо да дојде до избори, за да новата влада сериозно ја подготвува нашата јавност што би бил евентуалниот компромис. Значи, професоре, дозволете само за неколку нијанси при тоа. Во изјавата која што унилатерално ја приложи Бугарија кон записникот од тој состанок на Советот за општи работи на кој што беше донесена одлука за почеток на преговори со Северна Македонија и Албанија, има една прилично спорна клаузула во делот на јазикот. Таа оди, да речеме, надвор дури и од договорената формула од билатералниот договор и декларацијата Костов-Георгиевски. Нели мислите дека сепак тоа не е игра која што ја почна ВМРО-ДПМНЕ, е сепак иницијацијата дојде од друго место? Ја почна и таму пред избори председателот Радев и дојде до таа декларација. Значи, ова тема е податлива и Бугарија и во Македонија. Значи, едните и другите, ако сакаме да градиме добрососедски односи, треба по изборите во Македонија сериозно да се зафатиме со препрочитување на заедничката историја. Не ги решиме ние дел од прашањата, не ги решиле по Петревски нашите предходници. Пред неколку дена јас поделив со вас еден текст, бидејќи вие веројатно знаете, по широката јавност не знае. Јас предчувствував и група на интелектуалци од Македонија и од Бугарија дека нема да одат така мазно односите меѓу Македонија и Бугарија. И уште пред година и пол почнавме да водиме неформални диалози за еднината меѓу Македонија и Бугарија. Под мотото не можеме да ја смениме историјата, но од нас зависи еднината. И мислам дека ако градиме заедничката еднина, еден од столбовите од кои ние не може да отстапиме почитувањето на македонскиот јазик и на нашиот идентитет. Така што собере ли сила го имаме ние тоа да. Што го напишале во нивната декларација треба трезвено, без да следи наша контра декларација, да го имаме како материјал, сериозно да се подготвиме, онака како што видов минатата недела што направи Институтот за македонски јазик Крсте Петков Мисирков, предходно што правеше Македонската академија за науките и уметностите. За јазикот битката е добиена. Ние по Петревски... Дали сте иако убеден дека бугарската политичка елита ќе може отворено, јасно и гласно да каже дека, ја слушаме Захаријева Денојве вели, правото на самоопределување не можеме да им го спориме, тоа би значило дека немаат проблем со самоидентификацијата на една етничка група овде како македонци, но што е со македонскиот јазик? Македонскиот јазик, нашиот идентитет, сето она што го имаме ние како наша современост не е спорна и со умерена политика, со вештина која ја демонстрираше Македонија последните три години, ние ќе стигнеме до целта. Но треба македонското општество да се подготвува за онај дел што ни го ставиле како наследство и нашите предходници. Јас почнав нешто да кажувам, па вие ме прекинавте. Само да ви прочитам во мај 1967 година што говореле Тодор Живков и Крсте Црвенковски.
Овие се стенограми кои може лесно да бидат достапни, јавно се достапни. Нашиот Крсте Стаменковски вели, еден од проблемите што не може да се реши, ќе остане за подоцна. Тоа е проблемот на нашата македонска историја. Таа има многу заедничко со вашата. Вашите учени тврдат дека е заедничка се до 1944-та, нашите учени мислат дека македонската историја започнува во 19-тиот век. Па вели на крајот. Имаме многу допредни точки, вели Крсте Црвенковски, но ако во име на добрососедството сакате да се откажеме од Мисирко, тогаш тешко ќе ни оди. Не можам да ја подкрепам вашата теза дека нашите македонски историчари ја фалсификуваат историјата, а не го прават тоа и вашите. Васко Попетревски, ова е пред колку години да броиме? Нерешено прашање, остана оваа генерација да го реши. Значи, нема бегање од препрочитување на заедничката историја, како што ние велиме во договорот за добро соседство. Јас споделив неколку коментари и со луѓе близки на председателот Пендаровски. Интервјуто што го даде Кајвас, каде што не ја користеше терминологијата од договорот дека имаме заедничка историја, туку споделена историја, ги направи повторно нервозни и оние кои се тамо либерални. Значи, не забораваме, политиката на Бугарија не е на нивните радикали или националисти како што е Каракачано. Но додека се тие дел од власта, може да сватите какви тамо се прават одстапки се во интерес на дневната политика. Јас гледам напред, по Петровски тоа нема враќање назад. Бугарија нема да ја спречи Македонија да биде членка на Европската унија, за тоа гарантирам, но од друга страна, ние во периодот кој предстои, ни треба една сериозна дебата овде кај нас во Македонија. Добро. Кажаловски, вие што мислите за ова што се случува на релација Софија-Скопје деновија? Веднаш на последново да искоментирам, јас не сум толку убеден дека лесно ќе не бидат со Бугарија, па не би исклучил ни Грција. Дури со Грција се вика конечен договор, ама видовме дека не бил толку конечен, дека има еден куп работи што различно ги интерпретираме и во преспанскиот договор, а очигледно и во овој со Бугарија. И втората забелешка е дека не излезе ВМРО ДПМН сега со коментар, излезе председателот Пендаровски со изјавата, ако е цената да не се вика македонски јазик, не ни треба ју. Да го кажеш истото ова пред две години, ќе го направеа дека е против ЕУ и НАТО, така? Како што, пошто ВМРО го викаше тоа пред референдумот. Јас на референдумот гласав против не зашо ми се допаѓа ВМРО ДПМН или некој национализам, туку зашто договорот ги кршеше неколку европски вредности, меѓу другото и самоопределувањето, кое сега е исто нели предмет. Захаријава вели може да се самоопределуваат, ама не може да се каже тај јазикот. А името што нели е дел од самоопределувањето? Како се важи за јазикот самоопределување, а у Бугарија ви не важи? Вие викате си државата како сакате, ама јазикот не може. Грција вика, вие што сакате прајте, ама не може да се определите името. Тоа е сето дел од самоопределувањето. Но еднаш ве прашав и немавте јасен одговор за тоа што ви се смени од кога е на сила преспанскиот договор, што од вашето самочувство, самоидентификација, од вашиот идентитет ви се смени. Мислам дека ако бидам искрени, ништо не се смени. Добро, и исто така и тогаш реков, стана јасно дека ништо од тоа не беше потребно. Јас си бев во Грција, убаво си поминав летото и никој не направи проблем што МК имав на лепница на колата, а не на МК, например. Меѓу другото, за со бугарите уште повеќе има. Јас сум галичанец меѓу другото. Григо Ѓорѓа Пулевски го издал триазичникот на македонски, албански и турски јазик во 1875. Пред да се формира бугарската држава во Софија. Нека го прочитаат. Тој доста е за јазикот македонски во расправата со Бугарија. Добро. Професор Бучковски, ќе додадете уште нешто? Нема што да додам по Петревски. Времето ќе покаже дека ако тргнеме ние со намера да градиме пријателство и соработка, треба да сме свесни дека многу работи што нашите предходници ни ги оставиле незавршени, за жал, оваа генерација мора да ги затвори и да го изоди Македонија и овај пат кон Европската унија. Бугарија, сум убеден, заради моите и професионални ангажмани во последните три години, нема намера да биде кочница. Но од друга страна, има сили, како што има сили и кај нас. Тоа е една оска што
ако се вратиме наназад, уште по Сан Стефански одмирувен договор ќе ги најдеме. Таа е врската, руско-српската. И во Бугарија работат русите, кај на Совија, удбашите, едва и дочека, гледате ви, има и ваши колеги, ако нема ваква тема, нема да, да имаат мотив да напишат некоја колумна. Тука мислам на некој што вие добро ги знаете. Една да го споменам, затоа што постојано споменува било кој ќе говори за добрососедство и пријателство со Бугарија, тој Павловиќ Латас веднаш добива квалификатив дека е бугарски шпион или дека работи против интереси на нашата држава. Што напротив, тоа е интерес и на идните генерации да се научат дека со соседите секој пат ќе живееме. Тоа го говори и ќе бидеме соседи уште многу-многу генерации. Така што многу работи од минатото кои не се затворени, за жал, кога се инсистира, а ние прифатиме дека имаме заеднички историја, треба кај нас, без притисок, иако ќе притиска се, веројатно, Бугарија, не за почетокот на преговорите, но понатаму, веројатно, ќе притиска, мора да се забрза работата на заедничката комисија. Јас верувам и во нашата комисија, но треба и тие да бидат потранспарентни и треба да имат поголема поддршка овде во Македонија за она што го работи. Добро, ви благодарам што бевте дел од 360 степени вечерва вам, професоре Бучковски, и вам, господине Каржаловски. Се надам дека имавме интересна дебата за публиката. Вас ве поканувам да останете на Алсат. По кратката пауза е саботажата. Мора некакво чудно влијание да имаат врз публиката, штом толку многу ги напнуваат своите гледачи кои укотвени во мирниот брод преку океанот, доволно далеко од нашето секојдневие, го губат својот спокој и се приморани да ни поделат некоја лекција. Тук сум у Торонто и слушам, вестите ги слушам на Алфа. И не може да се воздржам, Белуге, не може да се воздржам... Абе, оти не гледате што се случува, каква е Европа? Шо е Европа, не ли гледате каква е Европа, бе? Изопаченост, бедофилство. А спротив ваквото тврдење постојат цврсти докази дека Европа, додуша не преку незините директни членки, влие врз подобрувањето на квалитетот, не само на животот на македонските граѓани, туку и на тоа по него. Како резултат на големиот број селеници во странство, пред се млади лица, оставајќи ги своите родители овде, се створи и потреба од капела, за што се погрижи Сдруженијето на иселеници во Швајцарија изведен. Може би па и не секогаш се пресликуваат само добрите идеи од белиот свет. Поради баланс на универзумот мора да има и такви кои лесно подпаѓаат под влијание на неголемите заговори, па и сплашени за судбината на својот народ, нудат своји мудри решенија за проблемите кои ги мачат. Ако е глуп, нека организира протест за глупи. Ние сме паметни и ќе организираме протест за против полицискиот час, против 5G, против задолжителното вакцинирање и така напред. Но ако се они глупи, нека си прават протести за глупоќа. Не мора да се биде многу паметен, туку е доволно да се има барем трошка меморија, оти таа од помош за да се разобличи огромната доза на хипокризија која владее во редовите на чуварите на идентитетот и на јазикот, како негова татковина. Тие се уште во раководството го имаат на висока позиција. Човекот кој за македонскиот колос на 20. век, легендата Блаже Конески се изрази погрдно и го нарече Джуджето од Небрегово. Не е мака само македонскиот, туку и математиката. Во неколку наврати се покажува незиното отсутство и тоа баш во редовите на партијата, предводена од лидер, кој бара без сомнеж да се прифатјат неговите формули, равенки и алгоритми. Ова е парламентарниот состав во кој што најмалку закони беа донесени. Дека сите беа донесени по брза постап, најголем дел, 30% од законите беа донесени по скратена постап. И на крајот, за да се стигне ненадменливиот квантитет, јасно е дека оние што сакаат да го подигнат просекот и продуктивноста се во трка со времето. Па прецизно ги диктираат датумите на кои сакаат да ги потрошат преостанатите 70
10%. Ако не праша опце одихара, за кога зборите да им кажеме, бе, планираме тогаш и тогаш. Денеска, реков сме 13 април, зборуваме за втора половина. 13 март, май, 16 април беше. Не, 16 март, и како беше првата која се донесе? 16 март. Ние настапивме со 14 април како датум, 14 јуни како датум. Сепак, како и досега и новие избори, датумот ќе го одредува здравието. Така ќе биде се додека општеството, државата, конечно, не се излечи. Толку за вечерва, гледавте 360 степени, останете на Алсат, погледнете ги вестите, ние повторно ќе се видиме в понеделник од 22. Пријатно!